Ова е сегде, само што тетовчани се охрабрија. ВМРО-ДПМНЕ ми посочија за да бидам сигурна дека ќе добијам решение да почнам да одам на нивните состаноци и да извадам партиска членска книжка. Нема да бидам никаков партиски војник што ќе го примите на работа и од него да барате услуги. Пред изборите сите ни ветуваа решенија. Ако ние ги гласаме нивните кандидати, агитираа на мојата врата со зборовите: „Гласајте за нас за да добиеш решение.“ Дали треба партијата да се меша во здравството е прашање што ќе го поставиме до нашиот премиер Христијан Мицковски, министерот за здравство Алиу, директорот на клиничката болница Тетово Елези и градоначалникот Билјал Касами. Браво, свака част. У секој град, у секоја институција, у секој министерство, секаде е оваа истата приказка, секаде истата приказка. Е сега, ова што вика девојкава, таа што едната вработена е сопруга на директорот на Паркинзи, да го видите директорот на Паркинзи. Го гледаш овој што му го облака сакото на Билјал? Ај. Што му го држи? Ај. Е, тој е директорот на Паркинзи. Е, овој е сопругот на таа што е вработена, заради која што девојкава се буни на пред камери. Од месни комитети, од УМС, од општински, од организации, форуми, моруми, све партиски. Не е битно ти школо, просек, кај си учел, што си, не е битно. На список ако те стави претседателот на месен комитет, добро, ако не, дуби на глава ако сакаш. Нема да те вработи. Најдобар студент, џабе, а ако најдобар, дома биди си.